Добро дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гостин е човекот кој што со децении ја следи македонската естрада и сцена, новинарот и уредник на Вистина МК Антонио Димитриевски. Добро дојде. Добар ден, поздрав најпрво до гледачите на Алфа телевизија, поздрав до тебе Љупчо и до сите оние кои верувам ќе го задржат вниманието да не послушаат и погледаат овие минути следни што следуваат. Не се сомневам. Антонио, како што кажав, како човек кој што со децении ја следи македонската сцена, како ја оценуваш еве во моментов токму македонската естрада, македонската естрадна сцена, како да ја наречеме? Види, естрадата нема големи осцилации последнија години. Ние мислам дека дојдовме во една ситуација да бидеме на едно ниво од кое не можеме да одиме ниту нагоре, ниту можеме да паднеме удолу. И се за тоа постојат низа фактори за кои ќе позборуваме во ова издание, меѓутоа генерално гледано, ако ме прашуваш квалитативно, ќе ти кажам дека има и нови имиња, и млади имиња, и тоа на сите можни полиња и жанрови, не само на да речеме она популарната, забавната поп сцена. Има и нови млади прекрасни рок бендови, има исто така фолк сцената живее, се појавуваат и нови имиња, оние постарите екзистираат, работат, ама некако сме, како да ти кажам, како да сме затворени во една херметичка кутија, во едно стаклено ѕвоно и никако не можеме да го пробиеме зидот, а не можеме ни да паднеме надолу. И тоа така чувствувам, буквално така, такво чувство имам дека тоа трае со години. Ако во времето на Бог да го прости покојниот Тоше Проески имавме како да беше самиот како да ја повлече целата сцена, како да беше како постоеше една лансирна рампа за лансирање на и млади нови имиња, ама и на тие постоечките кои треба да ги пробијат границите кои тој ги отвори. Ширум, за жал со неговото заминување, како се да почна да паѓа полека надолу и дојдовме до едно ниво до кое сме далеку од дното, ама сме па и далеку од врвот. Го спомна Тоше, оваа констатација твоја не е само твоја. Многу ми накажале дека после Тоше како еден вид на потоп да се случи на македонската сцена. Секако изгубивме голем човек, нели? Не само пеач, туку и как човек, но на што се должи ова што следува после него, таа стагнација, левитирање во просторот, што мислиш? Знаеш како, регионот е чудна работа, секој си го брани својот простор, нешто е како некаква територија, како кај животните. Секој си ја брани својата територија и не дава никој да дојде да му влезе, а секој од нив би сакал да освои парче од туѓата територија, не само кај животните, да впрочем се случува во светот гледаме од секогаш и било. Истото тоа се случува и со естрадата. Со тоа што тие од секогаш биле посилни. Прво заради причино е да кажеме заради јазичното подрачје каде што природно тие се поголеми држави, а и тие што се помали зборуваат на истиот или многу сличен јазик. За да ја пробиеш таа бариера треба да го следиш тој тренд, а во времето на Тоше постојаат други феномени. Да речеме, Тоше Проески наполни две полни сали, тогаш не беше арена направена уште, меѓутоа тогашната најголема сала ја наполни два пати со песни од првите два албума кои беа исклучиво на македонски. Значи немаше ниту една песна на српски или хрватски или српско-хрватски, како сакаш кажи го, а наполни два Сава центри, што е вакав феномен сам по себе. Да речеме што ретко кому се случило од условно речено не српско или хрватско говорно подречје. Тоа е една од причините. Втора од причините е веројатно и тоа што нивните медиуми се исто така прилично затворени за
за нас. Веќе треба да го исполнуваш овој првиот услов кој зборувавме за воопшто и да се појавиш таму, се ретки исклучоци. А и кога ќе се појавиш, нема гратис го. Нема тој поданички дух кај нив, тој поданички порив како ние да ги чекаме со камери на аеродром кога ќе слетаат, да се тепаме кој во која емисија ќе ни дојде гостинг, кај кого ќе биде, кој портал прв ќе го објави и така натаму. Кај нив појавувањето чини пари. Сакаш да бидеш во оваа телевизија, таа е најгледаната или е меѓу најгледаните? Толку чини. Јас лично искуство го знам тоа, сум работел менеджмент 10 години со македонски пејачи и сум се обидувал да стапнам на тоа тло. Фестивалите било единственото место каде што можеш колку толку условно речено гратис да им допреш да зачекориш. Дали тоа бил Сунчане скале своевремено, не знам, Будванскиот фестивал, Зеница фестивал, Зреѓани и така натаму, да не ги набројувам сите, Нови Пазар кај што се имаше фестивали. Тука веќе да, и на македонски дури да пееш. Иако е подобро да биде на оној јазик кој повеќето го разбираат. Но веројатно е така и во светот, знаеш, ако не пееш англиски, а си германец или си швеѓанин, можеш да бидеш веројатно само популарен во Шведска или евентуално во соседните нордиски земји, евентуално. Не можеш да ја освоиш Европа. Светот уште помалку, затоа имаме примери од ABBA, па до Europe, па до Scorpions, германците и така натаму, да не набројам, кои сакале некеле мора да пеат на оној јазик кој е универзален, односно најголема популација во светот го говори англискиот. Ти го имаш оној вистинскиот вистиномер, да речем, односно после толку години на сцената и со сите работи што си ги работел во и околу неа, но и преку Вистина МК, гледаш што сака македонската публика. Еве реално гледано, што најмногу сака да гледа и да слуша македонската публика? Знаеш како, добра песна. Тоа е истата приказна како кога Форд го прашале господине Форд кој автомобил е најдобар, а тој му одговорил нов автомобил. Кој да е нов да е. Тоа е истата приказна. Можеш да си чуден. Еве Евровизија гледавме пред некој ден, тоа е посебна приказна. Јас по сила на нештото морав, а и сакав да гледам за да видам, тоа ми е работа на крајот на криштото. Но генерално ќе се вратиме на тоа. Можеш да бидеш како сакаш чудак, да изгледаш како сакаш, да имаш имидж, однесување, некаква социјални теми прокламираш, да си од панкер до хеви металец, ама што сакаш биди. Генерално, ако немаш добра песна, се друго е попусто. Заради тоа што песната е основа, база, музиката е, како да ти кажам, колку да се гледа со очи во последниве години, а се помалку се слуша со уши, јас пак ќе кажам дека мора да имаш добра песна. Сето друго е надградба, значи темелот е добра песна. Ако ти е добра песната, а имаш уште добра надградба, значи имаш добар имидж, имаш необично однесување, имаш добар пиар, имаш маркетинг и така натаму, сигурно дека ќе одиш многу високо. Ама ако немаш песна, правиш што сакаш, не е тоа. Светските трендови ги спомнавме пред малку. Колку македонската естрада ги следи светските трендови или пак не ги следи? Не е само Евровизија репер за оно што се случува, но еве Македонија како Македонија колку ги следи светските трендови? Дали сме дел од светот на тој план или сепак сме така потрадиционални можеби за среќа? Генерално во различни жанрови, различни правци е различно, но генерално мислам дури повеќе што треба ги следат, особено овие помладите. Ова новата генерација на така наречени трапери, значи не рапери, туку трапери, кои се или R&B изведувачи, генерално тоа е поп музика, само се тоа веќе некакви подваријанти, начини на изведба и некакви жанрови правци кои па и новинарите сами ги детерминираат, се вика вака, а така, разликите се во суштина. Во суштина сето тоа е само бланда на една добра поп песна, која е тоа поп песна. Не знам, имаме феномени, имаме да речеме малиот Пајак и Лара направија над 30 милиони прегледи, што мислам Мајкл Джексон да беше жив немаше толку да има
прегледи. Тоа е модерна песна, модерно е она што го пеат и Два Бона, и Таско, и не знам, и ДНК со исклучоци со некакво кокетирање со други жанрови и така натаму. И да не ги набројам се сите овие кои се и постарама и понова генерација особено. Модерни песни има и Антонија Гигоска, и Мартија Станојковиќ, и не знам, малава Марија Спасовска, и така. Тоа е една генерација нова која надоаѓа. Да не ги споменувам се старите овакви. Имаме модерна, меѓутоа друго е проблемот. Прашањето кај сакаш ти да успееш? Во Европа, во Америка? Океј, R&B-то е таму измислено, блиско име на тоа поднебје, рапот е таму измислен, на тоа гето му е близок, ама нека не ме сватат погрешно, на одредени наши условно гета, квартови, на нашево поднебје генерално, на истокот и запад наш, на северот и југ, некоја друга музика им е блиска. И можеби тука и е условно речено грешката, немам против да бидат модерни новите генерации, воопшто било која генерација. Но ако да правите мала анализа на се што успеало во последниве не само 30 години од осамостојувањето, туку и она што Југославија како музика го нудеше, а по сите параметри после англиската сцена, тогашната СФРЈ сцена беше втора во Европа по силина. Значи, не го измислувам, тоа го пишува во разноразни исписанија и часописи и така натаму, и анализи кои се правени. Ама, направете анализи, ќе видите кои биле најуспешни. Оние кои мирисале на Балкан. Зборам најуспешни на тоа поднебје, а и денес нова поднебје. Значи, која е најголема група на сите времиња во Југославија? Бело дугме. Ама, мирисали, позамирисували на Балкан, имали фолк шлиф во тоа. И тоа како? Не знам, земете ги од Мерлин, па до, како се вели, Здравко Чолич, па до се што нешто... Сето е комерцијала, ништо од това не ме бенди со што не, ми го кажа. добро, се сложувам дека Бело дугме зборуваме, најголемо, јас сум рокер, хардкор. Така е, тие ги продаваат тиражите. Комерцијала е комерцијала, таа е таа што останува. Зборуваме, тие ги продаваат тиражите, тие ги полнеа стадионите, тие ги полнеа салите. Јас така зборувам, можеби јас лично него сакам, не знам, Мерлин или Здравко Чолич, иако не е така, ама седно, зборуваме за бројки. Значи, на крајот се сведува на бројка. Кога ќе повлечете црта, се сведува на бројка. Цеца и Лепа Брена, да. Но, добро, тоа е, значи, не зборувам за турбофолкот, зборувам за поп музика, за рок музика. Значи, генерално зборувам за тоа што, па, ако сакате и Лепи сол со преработките на македонскиот фолклор, ако сакате и Дивље јагоде во кој имало мирисало на фолклор во поедини песни, ако сакате и Ю група која имала фолклор во, значи, зборувам за различни периоди и различни генерации на музичари. Па се до ова новово, кој се денес најпопуларни од оваа помладата генерација? Желјко Јоксимовиќ? Па, ај какви му се песните? Не мириса тоа на Балкан. Значи, генерално, ако сакате да направите успех на поголем простор, а тоа е она што нас можноста ни е регионот, каде ќе правиш кариера? Во Грција, во Романија не можеш. Можеш да направиш евентуално Србија, нели, некогашните ју простори. Мора да позамирисува на Балкан. Или се случуваат и исклучоци, ама не траат долго. Значи, не траат долго. Или треба си вон серијски автор, имало и такви, па Азра Џони Штулич, да речеме, кај што ама пак имаше фолклор и таму. Па тој ги преработуваше македонските песни, ако нели од Лешочкиот манастир, Сарди Сале, па до уште еден куп други. Имаше и хрватски фолклор во неговите песни. Генерално, не можеш да избегаш од самиот себе од поднебјето. Ти не мора да пееш и да свириш турбо фолк, да го сквернавиш изворот. Ама ако чепнеш од изворот и таа вода ја профилтрираш и ја донесеш на својот извор, мислам дека си завршил многу повеќе работа отколку тоа дека сакаш да видиш црнец или сакаш да видиш рапер, трапер. Се согласувам, неам против, да не се лажеме. Ама потешко се успева.
Или барем се успева до одредена граница кај одредена категорија на млади луѓе кои тоа име ин у моментот, име интересно, име тоа е тоа. Она што го спомена токму странските изведувачи, претпоставувам, бидејќи ти подобро ги следиш работиве, дека се уште се случува она што се случуваше минативе децении, да не се лажеме, доаѓа странски изведувач, најчесто од регионот, наплаќа 100.000, 50.000 евра, како и да е, нашиве остануваат со прстот во уста, бидејќи бизнисот е бизнис, ке рече некој, но дали е навистина баш така едноставна работата и може ли, еве, државата нешто да стори околу тоа што се случува, бидејќи штитиме многу работи, меѓу другото, наводно со ова, со она, со други работи. Дали може да го заштитиме македонскиот пазар, па меѓу другото и македонската музика и изведувачите кои што ќе бидат на тој начин и нели мотивирани да го работат повеќе тоа што го работат и да творат, да прават нешто ново. Наспрем ова чека доаѓа некој од Србија, од Хрватска, совира и си оди, нели, се пакува за еден ден. Се повторува, претпоставам, приказката, но може ли да стори нешто државата, бидејќи има примери низ светот такви, да ги заштити нашите музичари, но и нашето, нели, е страдат. Па е многу просто, ај пробајте ова што го прават овие од регионот да го направите вие кај нив. Еве, отиди у Хрватска и договори се со некој бифеџи, ако можеш да се договориш, и пробај да го продаеш својот производ, да протурнеш својот производ. Во Србија ќе завршиш полошо, не сакам да употребувам груби зборови, ама не можеш никаде. Генерално, никој не е против мешање на културите. Ти не можеш да сопреш културата генерално, а камоли музиката ако е нешто популарно, интересно, занимливо, комерцијално, ќе си го најде својот пат и ќе продре. На крајот на краиштата, еве прост пример. Од македонските радија, речи си, многу малку, да не речам во проценти, пуштаат турбофолк. Еве скопски радија, земете ги, најслушаните, најпопуларните од сите метрополисите, не пуштаат турбофолк. А зашто тогаш секој турбофолк изведувач кој ќе дојде овде, прави преполни сали? Сега ќе рече некој феномена, гледаш, не е до медиумите. Не е така. Токму медиумите се една од причините, ама првата причина е државата. Ако државата не си го штити својот пазар во било што, а гледам дека не го штити во производство на млеко, а не во култура, далеку сме од тоа. Значи, својот производ собствен треба многу едноставно да го, не само да го штитиш, туку да го стимулираш, за да имаш што поголема количина, за да не можеш да увезуваш. А во културата стимулацијата значи нешто друго, значи создавање на собствен идентитет пак. Музиката е дел од обележјето на една нација, како викаме, фолклорот, обичаите, музиката, ама не била ваква, била таква. Ама ова што е денес може кроз 50-100 години ќе биде исто фолклор, кој да знае. Значи можеш да го заштитиш, конечно го штитиш и јазикот и она што е создадено како авторство и така натаму. Затоа државата мора а ги нема сите овие години, дефинитивно ги нема, да има свои механизми на заштита, не на забрана, на заштита. Да не свати некој погрешно, едно е ставање забрани, изричито сум против, а друго е заштита. Го штитиш својот пазар на тој начин што правиш или создаваш правила на игра. Во многу земји во Европа и во светот е тоа регулирано поинаку. Постојат цели начини како да не ти влезе тоа што не сакаш да ти влезе, или барем да го сведеш на кафено лажиче, што велиме ние, на пипета. Како? Така што тој што тоа го организира, тој тоа што треба да го направи, тој тоа што треба да ти го пренесе овде, мора да помине низ филтер на механизми. И сега тие механизми се од разни принципи на исполнување на одредени критериуми, дека тоа не треба да биде вакво, не треба да биде онакво, не да... Па се во оној момент до кој треба да биде платен данокот на државата однапред. Значи не можеш ти тоа што ни се случува нас а ни се случува со години, секој си сврти телефон, бидејќи телефоните се сега на менаџерите ги има на социјалните мрежи, си го договори, дојде овој, му го донесе, му отпее пеачот, кеш во джеб, фала, пријатно, другото сабајле си оди,
државата со прстот во уста. Прво му го земаш просторот и местото на домашниот изведувач и на домашниот авторот, и тој изведувач ќе пее песни и од домашни автори, меѓу другото, па авторските права на крајот на годината одат кај домашните автори, а вака не одат. Второ, продажбата на билети, на она влезници, како сакаш кажи ги, треба ли да има дел за државата? Значи, апсолутно нерегулирано. Затоа, значи, постојат цели програми и тоа има начин како се прави. Многу е просто и многу едноставно. Денес технологијата е напредна. Влегуваш на сајтот на тој што треба да ти ја издаде работната дозвола. Прво овде сите влегуваат без работна дозвола. Ај пробај во Германија немаш штраф да заштрафиш ако немаш работна дозвола, камо ли концерт да правиш некаде. Чудно. Значи, оно што треба да ти издаде работната дозвола и да ти ги овозможи сите останати услови за ти да го тоа што сакаш да го направиш, треба да му се обратиш по технологијата е денес, многу е просто, интернетот е тука се програмите кои ги неаме треба да се направат и кога ти тоа сето ќе го добиеш и на таа сметка ќе го платиш својот данок, тогаш ќе имаш можност да дојдеш и да го направиш тоа што треба да го направиш. Не е комплицирано, мислам дека следните власти како да е, треба да подразмислат ново. Така, значи се повторува работа тоа што го каже, пресликување на македонското општество, девастираниот систем и слично, но еве, зборуваме за музичари. Добро, во ред ќе направи тезга што се вика концерт, има пари, нема пари, но каде се авторските права и како стоиме на ова поле, бидејќи да, треба да ги стимулирате луѓето со тоа што ќе го земат, тоа што го заработиле преку емитувањето на нивните песни, дали на радија, телевизии, дали каде и да е некој други изведува. Како функционира ова, бидејќи порано се сеќам беше катастрофа. Имаше еден автор македонски кој што имаше земено 2 евра, чинам беше за чија си беше, така? Или 2 марки беа тогаш. Како и да е, зборувам за времето таму 2000-тите почетокот, се сменили нешто од тогаш, се оправили работата, се почитуваат авторските права? Тоа, како да ти кажам, работите се смени, ама не се оправија. Тоа би била најасната дефиниција. Не е така како што било, ама не е далеку од добро. ЗАМП или тоа е една институција која е Завод за заштита на авторски и музички права, која е институција која е, како да кажам, да не речам приватна или полуприватна, не знам како да дефинирам, не знам како е по статус, меѓутоа е некакво здружение на граѓани или не знам што, има свој статут, има свој управен одбор, има свој директор, председател и така натаму, како да е. Меѓутоа, таму состојбите се, особено последниве години, максимално влошени, заради тоа што луѓето кои се дел од, или постојано дел од таа институција, имаат интерес од тоа. Тоа се во главном автори, текстописци, композитори, аранжери и така, музичари во секој случај. И се знаеш како, кога имаш интерес од нешто, сигурно дека водата си ја водиш на своја воденица, ако никој не ти пречи тоа да го правиш, ако е тоа твоја своина, па си правиш како сакаш. Ама правејќи го тоа така, како велат Итра лисица сама в стапица, почува да се случува тој хаос. Ќе се обидам во една-две реченици само да објаснам заради гледачите да им биде појасно, она колку што јас сум запознаен, нека ми простат деталите, не ги знам. Не сум бил никогаш дел од тој колач. Генерално сериозната музика од секогаш или авторија сериозна музика биле подобро платени, заради тоа што тежината на правење на сериозно дело не е исто како ова што се рачуна дека е популарно дело или забавно народно фолкско, што и да е. И таквите дела обично траат подолго, не 3 до 4 минути колку што во просек траат овие од забавната народната музика и така натаму. И траат од 7 минути па нагоре. И кога дошла некоја екипа, намирисала дека ако овој зема 3, 5, 10 пати повеќе од мене, од сега ја песните ќе ги правам, ако се од овој жар, ќе правам 2 типа на песни. Односно, едната иста песна за вртење на радио
по 3-4 минути, а во замп ќе ја пријавам истата као некаков ремикс кој ќе трае 7 минути и 1 секунда, и 2 секунди, и 5 секунди, не е битно. И таквите логично дека неговите тантиеми, неговата валоризација е многу поголема. Во меѓувреме се сменила, дошла друга екипа, видела колку е саатот и решила да го смени тоа, да го врати така како што мисли дека треба да го врати, ама тоа го прави бесправно, односно го прави ретроактивно и вика, од почеток на годината не може да ви ги исплатиме тие пари на вашите дела од 7-80 минути, заради тоа што еве донесовме нов статут, а статутот донесен 2 дена пред Нова година. Ама може да важи од денес па за следната година, може да важи од денес ретроактивно за од почеток на годината и доаѓа до судски спор. И сега имате ситуација, ако некому тогаш требале да исплатат, а требале, не сакам имињата да ги споминам, еве познат македонски автор, поп пеач, има и песни, треба да му исплатат 80.000 евра, тие го менуваат статутот, овој реши да ги тужи и сега со камати, извршители, не знам колку, треба да му исплатат 180.000 евра. Зам толку пари нема, треба да заклучи врата. Генерално ова беше само дел од таа приказна, кај што се испреплетени уште многу игри и интереси и по мене главниот проблем е во монополот на таквите институции. ЗАМП е една од ретките институции која е монополизирана и заштитена како бела мечка во оваа држава, иако во светот не е така. И во Америка, и во Канада, и во многу западноевропски земји, нели тежнееме кон Европа. Постојат барем 2 институции од тој тип. Значи можеш да бираш дали ќе одиш кај едните да ти ги штитат авторските права или кај другите. Не може некој да има монопол, ако има монопол, ти прави што сака. И што ќе му кажеш? Не можам утре да си одам, од кај да си одам, а каде додам? А ти вели нема друга, негде во странство не можеш, мораш имате вие дома домашна. А овие се па дел од некаква европска асоциација која мора да ги штити заради тоа што се парче од тој колач и тука настанува еден хаос. Пред 6-7 години имавме целосен застој, ако се сеќават и гледачите и ти се сеќаш, кај што дојде до конфликт меѓу ЗАМП и државата, тогаш меѓу радиостаниците и така натаму. Овие престанаа да емитуваат, овие направија забрана да им се емитуваат песните. По мене демонополизирање на таа институција со барем уште една, дали ќе биде државна, полуприватна, не знам, приватна каква да е, тоа веќе се правни работи кои не се разбирам, ама барем уште една мора да има конкуренција за работите колку толку се оправат. Имало ли досега некоја посериозна иницијатива околу ова нешто или постојано вака некак да? Имало и постојано биле задушувани и ставани под тепих, што ви рекле, ставани на тапет заради тоа што ЗАМП цел живот се штити повикувајќи се на ексклузивноста на своите права од една страна, а од друга страна тие права не ги исполнува. Ај сега, не сакам да зборам, веројатно ќе викнете во друга прилика автори, па тие ќе ви кажуваат колку се обесправени или необесправени од таа страна. Не велам дека е кој што било. Е подобро, ама далеку од добро. Барем по муабетите на авторите. Имало иницијативи, имало. И не само за авторските права, и за изведувачките, така наречените мали права, како ги нарекуваат веќе. Значи, не е само авторот, а што би било песните на Копров или на Кире Костов, Бог да го прости, ако не ги пееше Тоше Проески. Значи, публиката која се врзува и со ликот на еден пеач, и со експресијата што тој ја вдахнува во песната, начинот на изведбата. Истата песна да отпее некој си таму и кој ќе отпееше Тоше, исто е, не е исто. Ово е идолот на младите. И сега изведувачот нема ништо од тоа парче од колачот или има трошки само. Продуцентот кај е? Па тој што испродуцирал песната да така звучи во студио, кај е тон мајсторот и така натаму. Значи тоа имаше и такви обиди, се сеќавате, имаше едно здружение кое беше во обид да почне да функционира, дури и почна малку, но заради конфликтите и со ЗАМП и со некои меѓусебни други расправи и тоа остана така и останавме да пливаме ни горе ни долу во некоја жабокречина. Еве гледано реално сепак после се има ли сепак пари на
и во македонската естрада или пак треба да биде како некој хоби, онака работиш нешто друго, па ова работи како втора работа, има сепак пари, има така? пари. Значи, ако има пари за Цеца и за Чолич и за Мерлин кој ќе дојдат овде, зашто не би имало пари за нашите изведувачи кои се многу поевтини од нив? А по мене цените им се неоправдано многу помали во однос на овие. Так. Има. Естрадата од секогаш била бизнис. И знаеш како велат во светот, no business like show business. Сега, од зависност од тоа колкава ти е чергата, знаеш, ова е, како велат, мала бара полна со крокодили. Ама проблемот е што главните крокодили се оние кои доаѓаат од надвор. Кога тие би биле на некој начин редуцирани или барем контролирани, овие нашите помали крокодили ќе станат многу поголеми, па ако не бидеме барем тука некаде 50-50, барем да им се приближиме во заработката и во третманот на собствената естрада, зашто се и медиумите меѓу останатото причина зашто не е така, меѓу останатото велам, реков, нашиот поданички односот на државата, авторските, сето тоа се коцкички од мозаикот кој ќе го склопите, едно без друго не оди. Имаме уште многу теми за отворање со нас Антонио Димитриевски, ќе зборуваме за она што се случува во Македонија, за стапеноста на естрадата во медиумите, за тоа како може да се подобри сегашната ситуација. Се враќаме веднаш по рекламите, останете со нас. Се враќаме во За или против, мој гостин е Антонио Димитриевски. Антонио, еве зборувавме за естрадата. Каква е реалната застапеност на естрадата на македонските стандардни, класични медиуми, да речеме? Знаеш како, радијата пуштаат колку пуштаат македонска музика, според некој доволно, според некој недоволно, ама за мене никогаш не е доволно. Прост пример ќе ви кажам, едноставен. Минуваш Табановце, влегуваш во Србија и нормално од македонските радија на скалата преоѓаш на нивните фреквенции. И сега си бираш некој радио кое ти одговара музиката. Сите радија свири српска музика. Значи, дали е поп, рок, дали е турбо фолк, дали е ваква, таква, сите. Дури и албанските радиостаници нивни си пуштаат нивна музика. Има исто неколку. Так. Не знам, Прешево, Бујановци, така натаму. Кој ќе Врање, така, кој ќе влезеш. Влегуваш во Македонија на враќање или излегуваш од Македонија, доаѓаш до Велес, почнува грчка музика да ти влегува у фреквенција. Бараш, пола станиците се грчки. Од другава страна, влегуваш во Македонија, ако влегуваш од Србија, половина станици повеќе ти се или XU, или странска музика. На македонска песна, ако налеташ, тоа е чудо едно. И сега тоа е сосема доволен показател колку е застапена домашната музика. Да, ама у 3 ноќе, за да се исполни онаа квота законска од, не знам, 6-8 сати, колку треба. Тоа не е тоа. Тоа е првата работа. Втората работа, телевизиите. Прайм тајмот е оставен на политички емисии, дебатни емисии и се разбира турските серии кои се неприкосновени. Од друга страна, она што треба да биде каков таков ентертејмент, пак доминираат, не знам, никогаш не е доцнат, Звезде Гранда и така натаму. Има сега по некоја емисија, мора признам у последно време, еве и на Алфа телевизија почнува една Старс, чином се викаше, не ме држете за збор, една емисија и така натаму. А некој ги каже, ама како имаме ние утринска, ама не гледа утринска програма, бабите гледаат, нека ми прости повозрастната публика. Не можеш ти сега пајак си го донел у 8 сат, прво да стане детето, да го донесеш во 8 сат се вајле. Второ, кој го гледа? Значи се знае дека прайм тајм од негде од 18:30 до 23:30 треба да биде ентертејмент, треба да биде забавен програм. Дали ќе биде тоа топ листа, музичка емисија, ток-шоу, гейм-шоу, не знам, домашна серија, домашен филм. Па погледнете србите колку серии само снимаат, колку филмови снимаат, да не зборуваме за музички емисии, за ток-шоуа, за, не знам, од еден куп. На секоја, од
Пинк, до Нова, до Прва, до така натаму. Се надпреваруваат кој ќе има по-интересна забавна емисија. Оде се сведевме на трчи по некој. И тоа сега последно време, пред тоа, а и тие кога одат во некое време некаков час кој е тотално неатрактивен за гледање, зашто младите се излезени во град, а репризите одат у некое време кое е исто неадекватно. Како да е, генерално мислам дека прайм тајмот треба да се остави на забавата. Од кој да е тип, а забавата да биде хетерогена, да биде мешана, значи да биде ова се што спомнавме од разни жанрови на емисии. И квиз е забавна емисија. Ја не памтам сега македонски квиз некој направен, ама гледлив да е, интересен да е. И така натаму. Она што е како некакви ентертеймент програми, пак не се само музички, имате програми за готвење, програми за не знам, налик на игри на среќа и така натаму, а не е тоа. Тоа не е идентитет. Музиката е сепак идентитет. Таа е која филмот, серијата, тоа е идентитет. Тоа е идентитет. Тоа што на Алфа се емитуваше Бистра вода, тоа ќе остане. Впрочем, тоа ќе го емитувате и до година, и за 3 години, и за 20 години. Вестиве која ќе ги емитувате? Денес и никогаш више. Најскапа информативната програма. Употреба. Дебатната емисија која ќе емитувате? Вечерва и утре реприза и толку. Задутре не важи. А сте потрошиле 2 сата, техника, гориво, студио, чини. Никако да сватат луѓето дека политичките и дебатните емисии се најнеупотребливи. Се тоалетна хартија за една употреба. Да, така. Добро, нашава ќе држи подолго време и сега нека ми простат, ама тоа е тоа. Така. Немам ја против, не дека не треба да ги има. Прашање е количината и просторот, односно тајмингот. Кога едно, кога друго, кога трето. Ако прайм тајмот и го отстапите на забавата, не може преку ноќ. Со тек на време естрадата ќе квалитативен помак ќе доживее, меѓу другото. И не само естрадата, и филмската индустрија, драмската индустрија, така натаму сега. Дали сепак зборуваме за квалитет, односно не можеме да го достигнеме квалитетот па и на соседите за странство да не зборуваме, или пак од друга страна го имаме оној момент на оикофобија, подценување на собственото, влюбеност, тотална идолатрија, нели опчинетост, да речам, од туѓото, обратното од тоа на југословенското, туѓе не дамо своје нечемо, нели би било ова, или пак реално не може да парираме со квалитетот на она што се случува на страна, бидејќи нели повторно оние дефетистичките што да правиш, што ќе правиш, така ни било пишано македонскиот синдром, нели не можеме, ние сме малечки, не можеме да им парираме на оние другите и ајде нели да затвориме дуќано, да го изгасиме светлото. Сега не е баш така, заради тоа што не се согласувам. Сега ако може Дарко Димитров да прави песни за нивните овакви, а овде песните што ќе ги направи да нема ги почитуваме, не ќе да е до Дарко Димитров. Така? Значи, има некоја друга фалинка. Генерално не имаме поданички дух, ама тоа има и зашто. Сега сме биле долги години во една заедница, каде што Белград бил центар, Загреб вториот центар, третиот Сараево и така натаму. Генерално и тоа има влијание. Атавизми од минатото. Ама не значи дека тоа треба влијание 200 години да трае, колку треба. Како турско 5 века да поминат за ние да се ослободиме од тоа влијание. Ние не работиме на тоа да се ослободиме од тоа влијание. Имавме една историска шанса, кога беа 90-тите, кога старата држава се распаѓаше, кога врските беа прекинати меѓу републиките, некои беа меѓусебно и во војна, и така натаму, некои држави не беа ни оформени, така да не навлегуваме во политика. Генерално, тогаш македонската сцена не само што се раѓаше, туку онаа старата како да букна, а новите имиња едноставно експанзија беше на ова. И видовме дека може да функционира. Тогаш исклучиво се слушаше македонска музика, беше ин да се прави македонска музика, да се слуша македонска музика, да се пушта македонска музика. Се појавија мал милион и автори и изведувачи. Па
конечно и тиражи имаше, тогаш се продава, сега веќе ни на светско ниво не се продава ништо, ама генерално значи таа шанса не ја искористивме, беше само блесок кој траеше не знам неколку години и потоа како да замре. Со појавата на Тоше и неговата беше втората историска шанса и таа некако со неговото заминување како да полека почна да се гаси и сега третата ќе ни биде последна шанса. Знаеш како до трета мајка вела. Што да се направи за да се искористи оваа трета шанса да речеме? Три Како да работи. се промени за крај естрадата за да биде подобро и за сите, и за естрадните уметници, но и ние да можеме да се фалиме со нешто да речеме, да се гордееме што се вели. Види, ние можеме да се гордееме и сега. Ја не гледам дека македонските клубови и дискотеки се помалку посетени кога во нив настапуваат македонски изведувачи, кога пее една Антонија Гиговска, кога пеат едни ДНК, кога пее не знам едни кој да се од овие домашните. Отколку кога има некоја просечна регионална звезда, не зборам за мега звездите. Ама генерално и Македонија покажа дека можеме и Борис Трајковски да го наполниме, Владо Јановски го наполни, Меморија го преполни, ДНК го преполнија Борис, значи може, не е дека не може. Може, само треба да се работи на тоа и да се даде шанса. Што треба да се направи? Веројатно некаков сублимат од овие 3-4 работи што ги набројавме. Прво, државата да се обиде да си најде некакви регулативи кога се во прашање авторските права со создавање на уште една паралелна институција, а од друга страна механизми на не забрана, ќе потенцирам туку заштита на сопствената култура, сопствената уметност, сопствената музика и така натаму, преку регулирање на начинот кој влегува и излегува, кој што изнесува од државата и кој колку остава во државата. Тоа е веројатно базата. После тоа се медиумите, кои се пак во спрега со државата, зашто законите ги носи државата, кој друг. Значи, прайм тајмот да им се остави на забавата, меѓу другото и на музиката, односно музичките емисии кои се постоечки или би се нови создавале. Тоа е вториот сегмент и ако ги споите тие два со тек на времето, поданичкиот дух се помалку ќе го има, туку се повеќе ќе се природно новите генерации ќе се вртат кон сопственото и кон своето, зашто индикациите велат дека може, ќе се појави пајак 30 милиона го гледале, чекајме, па тоа не е туку така, ќе се појави на концерт врескаат млади, се тој пајак да им го 6, 7, 8 да го гледаат, не им го давај нигде да го нема. Се фативме за момчето, добро, не е важно. И последната веројатно работа кога повеќе би се стимулирало и авторството, државата имаше еден обид да тоа го прави, ама тој обид беше погрешен за мене, заради тоа што во старт да му даеш ти некому пари, еве ти направи хит, тоа не функционира така. Не, правете сите песни, на крај радиостаниците, телевизиските медиуми, манифестација, некоја публиката, гласање, има начини како, ќе ги одбере 5-те, 10-те, 20-те, што државата ќе реши да ги награди. Па тие што биле највртени, најслушани, најгледани спотови, па имавме манифестација, се ги укинавме, нели? И Марс и 12 величествени се сведовме на хи-хи-хи-ха-ха награди, ама тоа е тема за друга приказка. Генерално, ако ги стимулираш на тој начин, ако им овозможиш паралелна институција, ако им дадеш простор во прайм тајмот и ако направиш систем за регулација кој ти влегува, излегува, колку зема и колку остава, тоа се некакви основи, бази, постулати на кои можеш да градиш новата естрада, која не може да биде утре и задутре, може да биде за 10, 20, 30 години за некои идни генерации да можат да кажат, види сега ние може да се носиме, имаме и собствено Бело дугме, и собствен Мерлин, и собствен Чолич и така натаму, собствен Јоксимовиќ и не ги набројувам. А имаме талент. Никој не може да каже дека нема автори добри, дека нема добри изведувачи. Не. Македонија е расадник, овие се плашат кога ќе дојдат овде. Сами велат у Македонија нит се пее, нит се игра, ако не си добро подготвен. Не е точно. Само немаме добар маркетинг, добро пакување и добри механизми на заштита. Маркетингот преку медиумите, пакувањето исто е друга приказна и стимулацијата преку државата, и како и механизмите на заштита. Значи сепак на крајот на краиштата си оптимист.
не гледам зошто не би бил, ако ти имаш можност да направиш производ, само ти треба некој да ти даде простор. Значи, ако ти ги врзат рацете, знаеш како, не можеш да возиш мотор, ќе се утепаш. А ако ти дадат простор и слобода и ти направат убава писта и не ти одат од таму тролебуси, камиони директно у тебе, од им е дозволено, ако некој и направи нив поинаков простор каде, ти го отвори патот, да видиш како може да се вози, ќе летаме. Ти благодарам што беше мој гост. Благодарам на поканата и благодарам на гледачите на ТВ Алфа што има трпение да не гледаат и слушаат овие минути. Ти благодарам уште еднаш, ми беше чест. Благодарам и вам што бевте со нас, еве додека Македонија молчи поради предвремените, односно прегласувањето нели на парламентарните избори. Ние со Антонио направивме муаве за нешто што е многу битно и интересно. Се надевам дека го задржавме вашето внимание, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.